Компјутеризираната томографија е современа дијагностичка процедура која овозможува безбеден, комфорен, неинвазивен преглед на различни регии од човековото тело. Со поновите генерации на КТ скенери, овозможени се и прегледи на срцето како движечки орган и неговите крвни садови кои се мали по калибар. За прв пат во нашата болница и во нашата земја започнуваме со употреба на 256 слојниот КТ скенер, со кој се зголемува квалитетот на прегледите и овозможува попрецизна дијагностика. Бенефитот за пациентите е редукција на дозата на зрачење во текот на прегледот до 80%, намалување на дозата на контрастните средства кои се користат и, најважното, скратување на времетраењето на прегледот до 50%. Оваа метода е оптимална кај пациенти со ниска или умерена можност за постоење на коронарно заболување, пред планирани интервенции како стентирања, следење на срцеви бајпаси постоперативно, исто така детекција на вродени мани на срцевите крвни садови и секако исклучително важно место методата има во така наречениот трипл рул-аут тест, каде што треба да се исклучат животно загрозувачки состојби како пулмонарни тромбоемболии, постоење на коронарно заболување и акутен аортен синдром. При овој преглед се визуелизираат сите структури во снимената регија и се овозможува рано откривање на други заболувања како случаен наод. На пример, често пати се случува да се откријат бенигни или малигни тумори на белите дробови. Современата технологија е моќна алатка, но за врвни резултати пресудна е тимската работа на медицинскиот персонал, која кај нас ја има одсекогаш.